Pozdrav na svite dečke, Lucky su vas, denes snimame novo video so Žika Games ZS. Najkotovak mi je Vogiv Gelje, aj po široko. Taka? Ivo, strumica, wow! Snimame reakcija na Goce GP Cvetkovski, znači kako što gledate po samiot naslov, Goce GP Cvetkovski se vrati. Значи ова му е ново видео, видео со тетками, така да, да не одолговликуваме, мора да го гледаме. Да, значи Живко и Лаза реагират, така да решено. И сега ќе има смеи и ќе има реакции. Ајде да видиме шо ќе каже типот, царов, кобникот, дебил, говнар, душојадник, силях, джелат. Ги сакате. Кога ти джилат? Ги сакате. Сога там от майне, майне. Ги сакате негавте дома. Айде да почнем. Сите ги ме осаката, майне. Джибари и то добре. Дойдохте назад по новото видео. Сега. Уча много тепан гънке. Снимам деган. Лошо гънке, значи. Тошо гънке, знаеш, не е от таков, ама кьотекот е убав. Кьотекот е от райот излесен. Увек памтите. Ако не го набанкиш, не бива ништо. Две видеа снимав, откако почнав нови канал. Две видеа снимав, само тие две видеа беа со климата, со васона. Видовме се, так се запознахме. Как може така да снимам? Мене така глупо ке ми биде. Така се снимам. Не, јас на мом така снимам, пошто сам та помисла ми уврте така телефон. Па да, не, абе така си го, и така е, ми така ќе го убациш. Да се види, аз не знам шо иво. Най-нормално. Само сега ова видео, шо го снимам со тетка ми. Ја па и со тетка ми. Маја гледа. Со тетка ми поиче нема да се тепаме, нема да се караме. На мојот канал ќе нема тепајне полици и дома и кај било. Жената со посебни потреби, а он... Сван? Да. Не знаеш? Не, не знам. Жената со посебни потреби, а он и прави се. Казал сум му татко и сам знаеш шо ќе задежаве дома. Има паря да му... Шо е најако, им не едитира, значи не знае да едитне кога више сниме така, нели, да се надокнадам со спреткан. Дай газ, да та ебум, сега на иде да миниш, стоко, татко ти. И ем от страната на црното не клаве нешто, значи нели, да се надокнаде тоа. Ама тоа не се клаве тоа, знаеш как е? Сними го и опнил на јајден наслов. А плюс ни дескрипција не клаве, али заеби тоа. Шо е најако, вике нема да има ка тепајне со стетками, нема да има тепајни из улица. Брат, што ти е бе, значи мал си? Дай още газ, гомно смрдливо да ти гебум! Семката фатишистичка! Заеби, да продолжим со реакцијата. На сите места нема тепајне. Може че има смешки, може че има нешто смешки, ама тепајне че нема. Ми забрани од дома. Ако сум нешто со тепајне, ако сум снимал... Нема вика да има тепајне, ми забрани од дома. Ока ја сакати цела фамилија. Одма ми го зам... Ми го зема телефону. Значи, мене ми го зеда телефону два месеци, не ми го дадоја... Можеш да замислиш колко е плакал со телефон да му върнат? Два месеца му вземат. Аз знам една предикция. Го видели увестите как го лафат и вновените им влеве. Дави телефонот, бриши каналот, бриши клиповите, дани ти го, еба мамето! Вопичка! И во бреше видата и го нема два месеца и сега се вложива. Ако ме разбереш. Детто се рацепил плакајки. Не лафа. И сега ми го дадоја и вече се вратихме назад. Сега откога ги почнав овие две видеа, немав околу две видеа снимав во еден ден, во еден само, после два дена, не знам колку помина, не снимав, зато сега да ви кажа... Шо гънки, ади? Арнде, нек го тепа там, нек го суктисат, кълки на него там, за къл да му дое. Чем, вака, оти, сега боча заја, че немам. Че? Нема много шо да снимам.
Значи само се въртал факъл и не му текнал шо да лафе, значи плямки, додек му текне шо да лафе гънки, шо ви кажи, додек му текне... Во, аз касерум! И котиринги шпил се въртал в круг, не знам. Хайде, хайде. Нема ни кокошки, ни колене, петели, ни нищо. Да ви кажем, дека нема толку да бидам редовен, вака че снимам во еден ден три видеа, четири... Нема да бидам редовен? Ако во един ден снимеш четири видеа, гони се окурат, си отикам. Нема да бидам редовен, вика, во един ден 3-4 видеа. Съжалям, ама 3-4 видеа во един ден, не ме заебави. Се става по едно и по две. Случва некога. Че. Фала много джипери, ту-ду-ду-ду-ду. Ей! Фала много джипери, ту-ду-ду-ду. Айде, бог да са чуве. Айде, новиот со 100 000. Доколку сакте нова реакција на Госе Джипи Светковски на уште негови наредни видеа. Лайкнете го ово видео. Преплатте се на нашите канали. Точно така, од негов канал линк во дескрипција, на мој канал имате доле. Шарнете го сите во видео на Инстаграм. Запратите на ги нашите Инстаграми. Тука и тука. Точно така. Ше кажах. Пишајте во коментар дали сакате уште такви видеа или и кажајте шо да снимаме, дали почесто скетчеви или обични видеа или бил какви видеа. А ние се гледаме во наредно видео. Видео, како што кажах, запратете на Инстаграм, тоа 3400, 1300, ве сака Дживко и Лазе. Чао.